Вака, дршки се добри, нека има дршки. Да ни кажете овде што ќе се подготвува, еве, пред да почне настанот. Тука ќе се подготвува, значи, качамак на традиционален македонски начин. На македонски или на струмички? На, тоа е македонски, алес. Така, добро. Да. А што е потребно за да се подготви на традиционален начин, да објасните на кратко? Значи, потребно е вода, топла вода, потребно е сол. Добро, еве. Брашно. Ченкарно. Ченкарно брашно. Нормално, без мевци, без ребранца не оди ништо. Така е. Значи, тоа е тоа почеток. После само ќе ја покажеме процедурата на кој начин подготвувале старите наши. Сега има рецепти, ова, она, свакакви рецепти, али ние ќе правиме, значи, на традиционален начин, без рецепт, баш како правеле нашите предци. Колку време сте во Швајцарија? Во Швајцарија сме ние тазе, 2 години сме во Швајцарија. Добро, и Али јас работам како професионален готвач, она ми е асистент. Помошник. Така. Е, тоа е тоа. Што ќе кажеме за останатите присутни, за овој настан, за организаторите? Па за организаторите секоја чест, баш прв пат присуствуваме, значи, на ваква организација, ни се допаѓа, значи, организирано како што треба. Сакаме да бидеме дел од ова. Ние сакаме чисто онака да придонесеме за ова. Мислам дека ќе биде све окей. Ќе представиме добри кулинарски вештини и традиционални јадења македонски. Ви благодарам. Вашите имиња и презимиња? Кристина Димитриевска. Јас сум Мики Димитриевски, готвач. Благодарам, Фросина и Мики.